Како да научиме да ги заштитиме шумите од пожарите беше насловена денешната кампања што се спроведе во Делчево. Кампањата е дел од активностите на Дирекцијата за заштита и спасување, а е во соработка со Општина Делчево. Незината цел е да се подигне свеста кај населението за намалување на заканите од шумските пожари и да не ни се случуваат повторно минатогодишните страшни сценарија. Кампањата се спроведе преку презентации и распределување промотивни материјали за подготвеност, заштита и спасување од пожари, а истата ќе продолжи во неколку градови низ државата. Денеска сме во Општина Делчево, спроведуваме кампања за превенција и заштита од пожари. Во рамките на кампањата денеска имаме активности по делување на водички на граѓаните на Општина Делчево, како и пропаганден материјал. Нашата цел е да ја покажеме нашата спремност, одговорност, како пред граѓаните, така и пред животната околина. Денеска е веќе втор ден од кампањата. Значи, оваа кампања вчера започна во Општина Кочани и Општина Виница. Продолжуваме денеска после 13 часот во Општина Пирово, Општина Пехчево и така целиот овој месец го завршуваме со оваа кампања. Таргет на оваа кампања се граѓаните, а освен вработените на Дирекцијата за заштита и спасување, во активноста учествуваа вработени на Територијалната противпожарна единица од Делчево и представници на единицата на локалната самоуправа.